Од ноември минатата година во клиничката болница во Штип работи неонатален оддел, каде им се пружа целосната потребна нега и лекување на предвреме родените и бебињата со тешкотии во дишењето. Она што се работеше во така наречената детска соба откако постои болницата, сега на многу повисоко ниво се работи во неонаталниот оддел, каде бебињата 24 часа се згрижени од 5 сестри, 2 педиатри и третиот кој е на субспециализација. Брзото интервенирање кај бебињата со компликации и стручната помош кој им се пружа во првите минути од животот, драстично го намали бројот на бебиња кои како критични се испраќаат на детската клиника во Скопје, чиј годишен просек од Штипската болница беше од 15 до 18 бебиња годишно. Бројот на дечињата кои завршуваат на детската клиника е значително помал или само едно дете во последните 8 месеци е испратено на детската клиника за понатамошно следење, иначе останатите дечиња се згрижуваат на нашето оделение. Драстично намалена е и смртноста на новороденчињата во така наречениот перинатален период, односно во првите 7 дена од раѓањето, вели доктор Гацова. Годинава на акушерското оделение во болницата во Штип на свет дошле над 400 бебиња, без нито еден смртен случај. Ова се должи на промената на протоколите во неонатологијата и акушерството, но голем чекор напред е и неонатолошкиот оддел, кој е технички и кадровски квалитетно опремен. Во последните 15 години многу се вложуваше во неонатологијата и да ви кажам искрено дека во моментот на вистина имаме апаратура која е соодветна за првичното згрижување на новороденчињата, за примерната интензивна нега која им е потребна на новородените во нашиот оддел. Така да задоволителна е во моментот состојбата во поглед на опремата, а секако и на персонал. Смртноста на новороденчињата во раниот неонатален период во клиничката болница во Штип во последните 12 години се сведени на 1 до 2 новороденчиња на 2 до 3 години, што е значителен успех ако се земе статистиката до 2001 година, кога над 10 новороденчиња родени во клиничката болница во Штип завршуваа фатално во првите 7 дена по раѓањето.